Понеделник, 23 јуни, кратки вести во 12 часот. Ако Македонија има круна, тогаш Охрид е скапоцениот камен, стои во објавата на специјализираната платформа за патување kiwi.com, која ја брои Република Македонија меѓу дестинациите кои секој љубител на автентични искуства треба да ги стави на својата мапа. Охрид е магично езерско градче со тиркизно сини води, 365 цркви, калдармисани улици и атмосфера која не се заборава. Посебно се истакнува моментот кога за време на зајдисонце јадете локална храна покрај езерото. Златниот час е надреален, се вели во текстот. Авторката истакнува дека оваа земја е место за кое луѓето ретко зборуваат, а токму тоа ја прави толку посебна. До 11 или 12 јули ќе биде пуштена во употреба делницата од Врбјани до Охрид со прекин кај Ботун, со што првите 40 километри од автопатот Кичево-Охрид ќе бидат пуштени во употреба следниот месец, најави директорот на јавното претпријатие за државни патишта Коце Трајановски. Прекинот кај Ботун е поради големи косини што треба да се санираат, а се врзани со останатите свлечишта кај Кичево, од Кичево до Врбјани. Истакна дека има околу 14 попроблематични косини. Инаку во саботата беше пуштена за сообраќај делницата од Подмолје до Охрид, како дел од автопатот Кичево-Охрид, со што се надмина тесното грло, кое беше секојдневен проблем за движење по стариот пат за Струга. Уникатно доживување за публиката со впечатливи изведби, поздравени со долги аплаузи и овации, приредија учесниците на седмиот по ред меѓународен хорски фестивал Гласот на Охрид, организиран од градскиот мешан хор Вокс Лихнидос. Хорските ансамбли уште еднаш докажаа дека музиката не познава граници и дека иако не разбираме некој збор, ја доживуваме нотата, секој на свој начин. Диригентот на Охридскиот хор, магистер Бурим Хидри, повеќе од задоволен од нивниот настап, но и од личното претставување на хоровите од Македонија, Србија и Косово. Времето денес сончево и топло, дува умерен северен ветер, максималната температура во Охрид до 28 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.